Кажи, батино. Ти, бате, ме слушаш? Те слушам, бе, бате, ама ништо не си кажал. Абе, бате. Абе, вие двајцата, да не ми се лутите мене нешто, а? Зашто да ти се лутиме, бе, бате? Уште ништо не си кажал. И внимавај што ќе кажеш, бате. За она, бе, бате. Абе, за она вчера шо правевме муабет, се си мислам, не е убаво вака севезден да седиме. Ти реков да внимаваш што ќе кажеш. Ти реков. Сега ти се лутиме. Ајде, баболено. Лични сме, бабалено, лични. Само за гледање сме. Море само за плачење сте. До сега ве гледав и молчев. Ама не, доста. Добро. Не ви е срам вака млади, здрави, прави по цел ден да седите. А што ти е тебе, гајле, баболено? А? Хајде, врви си по патот. И мислиш сега ова што ми го кажа, ке ме налутиш и јас ке се свртам и ке си одам. Па тогаш сврти се и оди си, бабалено. Свој леп јадеш, туѓу гајле береш. Доста беше. Сега нема да си одам. Нема да си одам, туку сега внатре ќе ви дојдам. Мислиш така лесно ќе ме избркаш? Ке се свртам, ке се налутам и ке си одам. Не. Не ви е срам? Цел ден седите. Срамот. Куќата ќе ви падне. Дворот, треба довде пораснала. Вака, која ќе поменеш и која ќе погледнеш куќата, дворот која ќе погледнеш, знаете на што личи? Дека сите во куќата се умрени. На тоа личи. А живи и здрави, прави, лични, пораснати. Види ги, седнале, цел ден седите, да простите како недоветни. Јас истото им го викам, бабалено, ама... Доста, бе, ти. Тие ми се лутат. И? Сега ова што е? Најмалиот да ви дава, а? Срамота. Мајка ви и татко ви во гроб се вртат. Ве изгледа, ве порасна, ви оставија куќа, имот ви оставија. А вие се запустите. Истото им го реков и јас... Доста, бе, ти. Јас истото им го велам, јас истото им го велам. Што ми велиш? Кај да најдам работа? Никој во селово не бара работа, никој. Не бара работа, а си чул ти за она барај за да најдеш, тропни за да ти отворат. Си чул за тоа? Ке станеш, синко, и ке си бараш работа, а не таа тебе да те бара. Ќе отидеш, ако нема во ова место, ако нема во ова село, во друго, во град, ќе одиш, ќе работиш, ќе спечалиш и да се вратите. Кога ќе спечалите, да се вратите, куќата да си ја гледате, си имате своја куќа, си имате своја земја, Баш така и јас им реков, бабалено, ама ти не знаеш, вчера, кога ми се развика овие двајцата, овој за малку и ќе ме истепаше. Денес јас за малку ќе те истепам. И да знаеш дека ќе те истепам. Ако ти се работи, стани бре, оди работи. Не. Тој е најмал. Тој треба да остане овде, да ја чува куќата, да не остане пуста, а вие да спечалите нешто, кога ќе се вратите вие, нека отиде тој. Баболено, ај врви си по патот. Ајде, врви си. Тоа што имаше да ни кажеш, ни каже. Ајде те молам. Слушајте, ни половина од тоа што ви го имам за кажување, не сум ви го кажал. Така да си знаете. Сега само што почнав да кажувам. Ова да си го знаете. Од сега, од мене бел ден нема да видите. Секој ден овде ќе ви поминувам, секој ден овде ќе ви застанувам и овај истово ќе го слушате. Така да знаете. Бабалено, почекај.
Еве, и јас ќе дојдам со тебе да ти помогнам. Тешка ти е кошницата. Не, Чедо, не. Можем, јас и сама. Не берегај. Не, ако, ќе дојдам и јас. Ние и се лутиме на баба Лена, ама таа ќе да има право. Некој од нас мора да стане и да бара работа. Ти бре треба да станеш и да бараш работа. Ти како најстар бате треба да одиш прв на работа, да најдеш работа, да научиш како се работи, па да ми кажеш мене за после јас да одам. Еми, убаво велиш. Јас уште утре ќе почнам да барам работа. Уште утре рано изутрина ќе станам и ќе барам работа. Така, брате. Најарно ќе е да тргнеш. Цел Божи ден окапав овде чекајки да помине некоја овца за стрижење, ама нема. Абе, таман помислив дека нема никој да намине, еве го. Овој ми личи како да е еден од оние што бараат работа. Добар ден, чиче. Добар ден, момче. Може да седна малку да се одморам? Абе, седни, ич не прашувај, не е место на татко ми, ајде да е моје. Нема да се изеди ако седнеш, ајде, седи. Одалеку идам, чиче, па да седна малку да се одморам. Нозеве ми капна од одење. Гледам јас дека не си од нашето место и некој ке те познаев. А од кај доаѓаш? Од Вепарчани. Бе во едно село. Не го најдов тоа што го барав. Бе во друго село. И таму не го најдов тоа што го барав. Сега дојдов овде, па ако не го најдам и овде, ќе си одам и во друго село. Еми, ајде, кажи шо е тоа што го бараш. Може би ќе можам да ти поможам. Работа барам, чиче. Работа. Сакам да поработам една година, да заработам некоја пара и да однесам дома. Епа, момче, ти си имал голем късмет. Господ Галиба тебе те пратил кај мене. Јас затоа седам овде. Чекам такви како тебе. Мене ми треба работник за дома. А што не кажеш, Трико? Еве го работникот. Полека, момче, полека. Почекај. Прво треба да ти кажам што треба да работиш кај мене, колку, како, до кога, разбра? Еми седне и реши дали ќе сакаш да работиш кај мене или не. Па, ајде кажи што имаш да кажеш, Трико, па да се погодиме. Види вака. Ти ќе дојдеш со мене, ќе останеш кај мене и ќе работиш се додека не кукне кукавицата. Разбра? Сетнем, ќе те платам и ќе си одиш. Тоа е прво. Сега ова второто е малку потешко и слушај ме добро. Ќе работаш се што ќе ти кажам. Се, ама лутење да нема. Кој прв ќе се налути,
ке му се одере кожата од грбот и опинци ке се прават. Разбра? Ти, ако прв се налутиш, јас ке ми ти одерам кожата и ке правам опинци. Јас, прв ако се налутам, ти мене ќе ми ја дериш кожата од грбот и опинци ке си правиш. Разбра? Ама, Андресико, до кожа дерење ли стигна работата? Ке се дере и тоа фаша по фаша. И се јас ти кажам што имам за кажвање, а ти са како сакаш. Ако сакаш, можеме одма да појдеме. Да појдеме одма. Нема билким до кожа дерење да стигне работата. Ќе видиме, ќе видиме. Сега, ако си решил, ајде да станеме и додиме. Прво ќе дојдиш кај мене, ќе легнеш да се одмориш. А утре, рано со Господ напред, право на работа. Бива? Бива? Ајде, тргај по мене, тргај. Добар ден, деца. Арни, ви кажав дека ќе дојдам и еве ме. Ти си работиш. А ти си седиш. Седи. Ама да знаеш, еден ден, рана на задникот ќе ти излезе од седење. Бабо, ти пак започна. Немаш друга работа. Имам и тоа многу имам работа. Ама, оваа работа решив прво да ја завршав. Знаеш зашто? Затоа што на мајка ти, на смртна постела и ветив, дека ќе се погрижам луѓе да станете. Тоа и го ветив. Ама вака, како што ве гледам, нема да си го исполнам ветувањето. Што зборуваш кога не знаеш? Вчера го испративме по стариот брат. Кога тој ќе се врати, јас ќе одам да печелам. На крај дори ќе го испратиме и најмалиот. Вистина? Вистина, баба Лено, вистина. Ај. Вчера го испративме. А јас, вака, преска низ дворот работев, сега низ куќа да подсредам. Ако? А бате, неќе да мрдне. Бате, неќе да мрдне. Знаеш зашто? Зашто има уште некоја паричка што останала од мајка ти и од татко ти, па има за леп. Кога ќе го потрошите и тоа, тогаш ќе те видам. Доста, бабо, доста беше. Остај да се одморам сега. Одмори се од спиењето си се изморил. Момче, бре! Кажи, чорбаджи. Гледај сега која работа денеска треба да ја завршиш. Знаеш кај амбарот, нели? Ќе појдеш и ќе земиш 1/8 жито. Ќе ги впрегнеш во лоите, ќе го земеш загарот, ќе го пуштиш да трча. Кај ќе застане загарот, таму ќе ораш и таму ќе го посееш житото. Разбра? Разбрав, чорбаджи. Одам да го земам житото, воловите, загарот и почнувам со работа. Ајде. Го испратив. Повеле до најкина. Ето така. Браво, Смори чорбаџике, браво. Чајот денеска е многу убав. Чајот си е секој ден убав.
Ама тебе овој ден ти е поубав од другите, па затоа и чајот ти е поубав. Си најде нова овца за стрижање и сега душичката ти е полна. Оти бре човеку така преш. Таки, не еднаш сум те прашала, ама ни еднаш ми немаш кажала. Што има да ти кажувам, Орижена? Што има да ти кажувам? На сите момаци истото им го кажувам. Што им кажуваш? Им кажувам дека им ја дерам кожата ако се налутат. Зошто така им правиш на луѓето, бре? Зошто? Што ти сгрешиле тие тебе? Абе, тие мене ништо не ми сгрешиле. Сгрешиле што немаат ум во главата. Ете тоа. Ако де. Само на нос да не ти излезат сите кожи што ги имаш одрано до сега. Доста, Бори. Еве сега и овој го чекаш да го одереш. И па истото ќе почнеш. Загарот, воловите. Слушај, ајде гледај си ги кокошките и немој да ми се мешаш во моите работи. Разбра? Ако де? Ако? Само да не речеш еден ден, оти не сум ти кажала. Че слезам додолу, кај да е овоко треба да се врати. Абе, другите до сега порано се враќа. Овој денес бајги си има изнамачено. Ајде, на... Чорбаджи! А? Чорбаджи! Шо е, бре, момче? Шо е? Да не дојде да ми се пофалиш дека изора и посеа, а? Каквоорање, какво копање, Чорбаджи. Ами тој пес од кога почна да трча. Трча, јас не можев него да го стигнам, а камоли да копам или да серам. Абе, ти да не се лутиш, а? Ама како... А? Не се лутам. Туку јас дојдов да ти кажам дека јас оваа работа повеќе не ја работам, Чорбаджи. Јас одам на друго место да барам работа. Не може, не бива таа работа, момче. Думаш како се договоривме, а? Рековме, ќе останеш и ќе работаш кај мене додека да кукне кукавицата. Така рековме или не рековме така? Така беше, Чорбаджи, ама ова не е работа. Ова е душа вадење. Абе, ти како да се налути, а? Се лутам, да, Се лутиш, а? се лутам. Еви сега, шо да ти правам се, а? Сега, ела, ваму сега, на местото за дерење, да ми ти ја кренам кошулата и да ми тисеш до 2 фаши. Ама какво дерење, Чорбаджи? Абе, нема, ама, ајде, тргај по мене, како? Ама, сега ќе ти кажам, ама. Ајде. Аман, Чорбаджи. Абе, како аман, бе? Нема аман. Како што се договоривме, така и ќе биди. Ќе ти извадам само 2 фаши. Шубо грче си има. Аман, Чорбаджи, немој. Не, па, иđ да не се плашиш. Опа, многу е остро ножево. Ете така, овие ќе ми бидат најубај опинци. Не. Оп. Ете така, ај уште една сега. Еле, шубај опинци ќе бидат овие, чекај да там кожичката. Ај сега, оди ми со здравје. Ајде. Оди. Полека, бате, полека, уште малку. Боли. Не брегајле, бате, од Мевлемов, што ми одаде баба Лена да те намачкам. Сега ќе те печи така малку, ама ќе ти помине. И велиш, така ти направите на Самари тој лош Чорбаджија. Така ми направи. Ми одра фаши од грбот, опинци да правел. Абе, кај се чуло и видело опинци да се прави од човечка кожа? Ами тоа не бидува. Абе, тој сакал тебе само кожата да ти одери. Доста бе, престани. Полека.
Боли. Сега се налутив. Сега јас ќе му одам и убаво ќе му покажам. Знам што ќе бара од мене и јас ќе го насамарам. Абе, јас ќе му одерам кожата, а не тој мене. Што рече, бате? Ти ќе одиш кај тој лош... Аман, бе, бате, седи, еве, ако бараш работа, барај на некое друго место, со такви луѓе работа да си немаш, тој твојата кожа... Молчи, бре, ти попаметен од мене ќе се правиш. Ќе одам и тоа уште утре ќе одам. Тука, дајте ми се. Аман беше. Ето, така, тука. Така, истели ги се. Полека? Ета, потенко само да не ме боли. Убав ваша ќе знае. Ше ни опит си направам? Пресече или уште не си почна? Не. Абе, доста е бе. Абе, доста е бе, чорбаджија! Абе, шо направи? Таман се сега. Таман сум? Таман се. Добро е. Ој. Арно ти велев да не одиш таму. Со такви работа да немаш. Тоа е бре некој нетокму. Абе, замолчи бе. Абе, на болкава уште ти ми фали изгора. Сам да си се мачкаш. Арно што баба Лена ни го даде мевлемов да ја мачкам и да ми помени колку толку. Јарно што не кажа никому оти сега. Сега вакви какви што сте, за смеја сите ќе ви има. Бате! Така, баба Лено, јас сега решив да одам, ама па те викнав тебе и ти да ми кажеш сега што да правам, да одам ли кај тој лош човек или да не одам. Еве, ти кажав се што им правил на браќата, па сега кажувај. Лошотија, бре, лошотија, колку лош човек. Колку ми е мака од која ми кажа што правил. Што ми е мерак. Да му отедеш и ти една фаша да му одреш од грбот. Така, ма па се мислам, ти кажав јас што им кажал на браќата и што им правил. Велел, 99 луѓе одрал досега, па си велам, да не сум јас тот, не знам дали ќе можам да го надитрам некако. Браќа ти не се тука. Нема да се налутат. Да одиш, синко. Да одиш. Вистина си најмал, ама поумен си од браќата. Да одиш. Ќе го надитриш. Вака да направиме. Ето, затоа и те викнав. Кажи ми ти сега, уште еднаш се поред. Што правел, како правел, па ќе смислиме некако заедно, како да го суредиш и ти една фаша да му одереш од грбот. И шо мерак ќе ми биде кога ќе дојдеш да ми кажеш. Еве, слушај. Кажи се беше. Шо правил? Вака било. Шо правил? И на едниот и на другиот исто им правил. И на сите доста. Чорбаджи! О, чорбаджи! Чорбаджи! О, чорбаджи! Кажи бе, момче, шо сакаш? Чорбаджи, ми кажаа дека си барал луѓе за работа, а јас работа барам. Убаво ти кажале. Навистина мене ми треба работник дома. И убаво плаќам. И мене така ми кажаа чорбаджи и затоа баш кај тебе дојдов работа да барам. Сакам некоја пара да заработам и дома сакам некоја пара да однесам. И
Чорбаджи, сега ќе ме земеш на работа? Ке те земам, бе. Оти да не те земам. Ке те земам и то од срце што се вели. Јас долго време чекав да дојде некој. И ете дојде, ти дојде. Ти си стотиот. Јас, Чорбаджи, тебе ништо не те разбирам. Ке ме разбереш кој ќе дојде време за тоа. Почекај ме долу, се ке ти кажам. Оти, пред да почне со работа, треба да се договориме нешто. Ти кај мене ќе останеш и ќе работиш додека да кукне кукавицата. После ќе те платам и ќе си одиш. Е сега треба да го запаметиш и ова. Не сакам лутење. Кој од нас двајцата прв ќе се налути, ќе му се дере кожата од грбот и опинци ќе се прават. Ако јас прв се налутам, ти ќе ме дериш мене. Ако ти прв се налутиш, јас ќе ми те дерам тебе. Разбра? Немој се те да кажеш, вака било, така било, не сум ти кажал. Ке работиш кај мене или нема да работиш? На мака голема сум, Чорбаджи, и пари ми требаат. Затоа, сакал, не сакал, се нафаќам. Ќе работам. Шо ми е така, слушај ваму се. Ке ти дадам еден осмак жито, ке ги впрегнеш во ловите, ке го земеш загарот, ке одиш по него и ќе го пуштиш загарот. Да трча. Кај ќе застане, таму ќе почнеш да ораш и таму ќе го посееш житото. Разбра? Разбрав, бе, Чорбаджи, како не сум разбрал, уште веднаш одам и почнувам со работа. Нема да оди сам. Јас ке ти покажам. Ајде. Нешто си ми замислен, домакина. А? А? Кој? Јас? Не. Оти да бидам замислен? Не. Овој новиот, што го чекаш да го одереш. Абре, некако се забаи, други не порано се враќа. Ова неќе да е нарно. Вистина го нема. До сега требаше да дојде. Требаше. Ама слушај, кај да ќе дојди и ќе видиш, уште од врата ќе почне да вика леле, Чорбаджи, кај се видело загар да се трча, да се сее, па загарот која фати вамо горе и оп, нови опинци. И оп, нови опинци. Само си мислам, кој ли ќе ги носи тие опинци? Доста мори, не туку коби. Чорбаджи! Чорбаджи! О, Чорбаджи! Ете, виде. Ние за волкото магарето на врата. Ајде, влези. Го посеа житото? Го посеав, Чорбаджи. Го посеа, Кај што застана куќето? Кај што застана куќето. И како бе? Сега ќе ми ти кажам. Како што ми рече ти, го пуштив загарот да трча пред мене. Тој трча јас по него, не застанува. И кога сум зел, Чорбаджи, еден камен, така поголем. Кога фрлив по загарот, кога го тупнав тука одзади, падна и поќе не стана. Таму кај што падна загарот, го посеав житото, како што ми рече ти, Чорбаджи. Што збораш бе? Загарот ми го тепа, куќето ми го тепа. Чорбаджи, јас не сакам, тој трче. Чорбаджи, абре ти, да не се налути? Не бе, какво лутење бе, не сум лут бе, Не, зошто да се лути, зошто се бидува пет и тоа биднало, чудо големо. А волојте ги спасли во шталата? Ау, волојте, како да ти кажам, Чорбаджи, Што бре? Што? местото, кај што падна загарот, кај што требаше да посеам, се погоди да е до река и така малку наудол. И јас орам со волојте и ми залета и шлуп,
врека. Што збораш, бе? Абе, ми гудај Зевгарот, волојте ми ги, моите волој, леле, ми гудај! Сега тие паднаа во вода, чорбаче, а дали се удавија или дали излегоа некаде, не ти знам. И што барам јас во вода по волоите, видиме каков сум, кај можам јас вол да извадам од река. Чорбачи, а бре ти, да не се налути? Кој јас? Не бе. Не, од кај ме гледа? Не сум луд, бе, не. О, ај, а брз живи и здрави да бидеме. Тие и онака беа стари волови. Ке си купиме поарни, помлади. Така? Така беа за колење. Туку, знаеш што си мислам ја? Шо? И сега јас што направам? Ти што направиш? Што направиш? Ништо. Ти оди, легни си и... Ама ништо да не работиш. Арно? Оди, легни, ајде. Ништо да не Оди, работиш. легни. Само легај. Легни се. Тоа ви многу бре, чорбаджи, јас вакво место никаде нема да најдам. Ај ќе одам во плевната и ќе си прилегнам. И ништо да не работиш. Оди, легни си. Да не станеш да даде Господ. Кај се најде, но... Леле. Не знам дали да отворам оваа моја уста. Ако ја отворам, па не можам да се сопрем, па човеку. Чорбаджи! Леле, чорбаджи! Шо бе? Кофи! Скалата! Плевната! Се стори брзо, чорбаджи! Земај кофата! Земај бурето! Леле, Леле, бре, ништо не остана од шталата, бе. Прав и пепел, се сторим. Напри, човеко. Чорбаджи, ама не се лутиш за шталата, а? Така не се лутиш. Не бе. Не се лутам, бе. Гледаш дека не се лутам, бе. Не. Ајде, бе. Било помило, друга ќе направиме, ајде. Добро, и сега јас, чорбаджи, што да работам? Кој? Ти? Ела, ти, момче, сега ништо нема да работаш. Оди, легни, спи, одмари се, ништо нема да работаш, разбра? Ништо. Ништо нема да работиш. Ајде. Ти го започна ова и ти да го завршиш. Сите биле будали, Джанап, сите. Тој бил најпаметен. И ако си толку паметен, кажи ти како да куртулиме од ова зло, а да не ти го одере грбот. Не можам да му кажам да си оди. Се договоривме да остане кај мене и да работи додека да кукне кукавицата. А до тогаш има многу. Ај белја работа. Абе тој како трнал, де шталата, туку и нас ке не запали, ке не изгори. Туку нешто се мислам, жено. Ние вака да направиме. Ти утре, рано по сабајле да речеме, ќе се качиш на некој дрво и ќе почнеш да кукаш како кукавица. Сите ќе слушнат, ќе чуе и тој, ќе му платам и ќе си оди. Нека крши глава. Ке се качам? Ке се качам ако треба и на топола. Деморе па ти, на топола. Што бараш на топола? Ќе се качи, да речеме, еве, на дрвото зад куќа. Убо е, густо е, па нема те види. На топола ќе се качува. Добро, арно. Така ќе направиме. Оти од овој куртул нема да видиме. Или ќе треба да му дадеш една фаша од грбот. Деморе па ти, одере, немој каква фаша ќе сум му дал јас. Да знаеш, ова за тебе го правам. Што да правам, како да го намутам и да го одерам. Што е бре ова? Кукавица. Не е време за кукање. Море, најарно е јас да ја избркам неа, додека не ја чула.
Оној, па тој мене да ме избрка, а? Тука си ти, а? Ја слушна кукавицата, ја слушна. А како се договоривме? Како рековме? Кога ќе ја слушнеш кукавицата, да си одиш, така? Ќе си одам чорбаджи, ама тоа треба нешто друго да направам. Па да види таа кога е времето за кукање. Или ако кука, да има за што да кука. Пу, пу. Еј, Абе, што направи магаредно, бе? Абе, што направи? Ми ја отепа жената. Сега јас тебе ќе те отепа. чекај, Ќе те колам чекај, како чорбаджи. јаве. Јас не знаев дека чорбаджиката ти си ја натрел на дрво да се качи и да кука. Ко? И не знаев. Че бре, Што да чорбаджи? чекаме? А бре, чорбаджи. А бре ти, да не се налути? Како не? Па се лутам. Како не се лутам? Штом се лутиш, А? скрева ја сега кошулата и ако си маж, ќе си стоиш на зборот и јас сега ќе те дерам тебе, како што ти до сега сите си ги дерал. Ај, давај го ножот. Знате го. Пу, пу. Ела ваму да не гледат луѓето. О, леле. Оле, шумес, најде. Види, момче, ево јас сега ќе ти се наместам, а ти види, полека, не брзај со ножето и немој многу широки фаши да вадиш потести нека бидат. Полека, немој. Абе, на потест утере. Полека. Леле, каде сум? Не, жив ме одра. Абе, полека ти реков, не брзај, боли. Домаќине, бре. Леле, каде сум? Леле, нели бев кукавица? Полека. Домаќине. Колку пати ти кажав дека и од умниот има поумен.